Струмица останува на врвот во земјава со најголем број регистрирани лица заболени од сезонски грип. Најголемиот број случаи се пријавени од подрачјето на Центарот за јавно здравје од Струмица, односно 166, додека пак највисока инциденца е регистрирана на територија која што ја покрива подрачната единица на Дебар. Од почетокот на сезоната 2019-2020 во виролошката лабораторија на Институтот за јавно здравје пристигнати се и вкупно 106 хумани материјали од здравствените установи од земјава, од амбулантските и болнички лекувани пациенти, од редовниот и сентилниот надзор, од кои шест се позитивни на присуството на вирусот инфлуенца AH1, додека пак бројот на пријавени лица оваа недела, споредбено со втората недела од минатата сезона, е поголем за дури 54,2 одсто. Во однос на дистрибуцијата на случаевите по возрасни групи, кумулативно најголем број се пријавени во возрасната група од 15 до 64 години. За сезоната 2019-2020 Министерството за здравство набави бесплатна четиривалентна вакцина во вкупна количина од 28.000 дози, наменети за приоритетните групи на население. Дополнителни 20.800 дози вакцини беа набавени од страна на центрите за јавно здравје, како и за вакцина за останатото население, и истите ги добиваа на одреден финансиски надоместок. Оваа година комерцијалната вакцина чинеше 650 денари.